Добар ден на сите. Ви благодарам што ни удостоивте на оваа пресконференција прва по 2015 за напревар од првот кој го имаме од 8 коло за сека лигата која е заостанат напревар, кој што требаше да го одиграме во моментите кога имаше клубот проблеми. Го откажавме и затоа овој надпревар го играме во недела. Од моје лично име и од име на клубот се извинуваме што каснавме. Тренерот Лино Червар ќе ви биде достапен од утре. Бидејќи Лино ќе касно стигнате во Скопје, значи тука е. Околу тоа што ќе се случува со клубот, не би сакал да искористите оваа пресконференција. Бидејќи ова е нормална пресконференција и би ве замолил од моје име и од лично име на клубот да не заземате стравана со овие изјави, а барате информација од клубот. Значи, што ќе се случува со клубот, давате изјави од играчи, од не ги представувате тие личности што ви даваат информации. Значи, тука сме дојдени како професионалци, јас и Гоце кој што работиме и кој што јас го водам овој клуб, овде е Гоце кој што има стапо за овој клуб. Значи, све што ќе биде клубот ќе обавести преку сообщение или преку пресконференција. Значи, искористите оваа пресконференција за тоа што е свикана. И благодарам уште на што моја име ме поканава во недела, Метлов ќе ги продолжи на преварите и во сека лига, и во Лига шампиони, и во македонско првенство и ќе се бори за титулата државен првак и за Куп на Македонија. Благодарам. Па добро, ова напревар против НЕК се парк во ова 2015-та. После таа пауза што следуваше, не очекува и надпревар. Максимално се подготвуваме. Без разлика со каков состав и кои ќе играат на тој надпревар, Металург продолжува понатаму. Металург е голем клуб кој на секој надпревар нормално дека оди на победа. Што се однесува до екипата на Нексе, сме играле доста надпревари против нив, знаеме кој се. Станува збор за една млада, доста школована, доста технички школована екипа која знаела и во претходните надпревари да ни представува голем проблем. Се надевам дека добро ќе се спремиме за тој надпревар и нормално дека очекувам победа. Тоа би било накратко вака нешто.